Јас сум Михаел, студент на Економскиот факултет при УКИМ во Скопје. Сметам дека финансиската писменост е особено важна за некој млад кој допрво би се вработувал. Праксата организирана од МАПАС ми овозможи да ја разберам важноста за формалното вработување и потпишувањето на формален договор за вработување кој содржи одредени права и обврски. Во нив се вклучени придонесите кои задолжително се уплатуваат за пензиско осигурување, 18,8% од бруто платата. 12,8% се уплатуваат директно во ПИОМ, додека 6% на посебна индивидуална сметка, како дел од пензиски фонд. Вработениот понатаму има право да избере кое друштво ќе управува со фондот, тоест со индивидуалната сметка. Финансиската свесност е важна за носење на финансиски одлуки кои влијаат врз личните финансии и кои водат кон долгорочна стабилност и квалитетен живот, како и стабилна и безгрижна пензија. Со таа цел постои опција да се вложуваат средствата во третиот столб за поголем пензиски надоместок.